По речиси две години поради пандемијата, бањата Кежовица во Штип повторно се отвора. Бањата ќе функционира по строги критериуми и протоколи, значи со приложување на сертификати за вакцинација, со мерење на температура, со намален капацитет, така да веќе од 1 декември нашите граѓани на општина Штип, но и пошироко нашите посетители ќе имаат корис да уживаат во благодетите на оваа лековита вода. Сепак, двегодишното некористење и неодржување се причина за многу проблеми и оштетувања. Поради ова, пред отворањето ќе се направи темелна санација. Еве во текот на оваа недела, заедно со директорот на јавното предпријатие, ќе направиме максимални напори за да се санират и да се реконструираат овие делови и веќе здравие од наредната недела, на почетокот на наредниот месец, да ја пуштиме бањата во употреба на задоволство на сите наши сограѓани, кое што е и нивна потреба. Најавите за отворање на бањата се добра вест за граѓаните, зашто Кежовица поради лековитоста на водата, но и пристапноста на цената, е една од најкористените бањи во државата. Да, добро е, тоа е многу добро. Сите сакат на убаво, на чисто. И за тоа се што се направи за народу се е добро. Добро, јас сум тука 40 години. Но стоп сум тука. Водата лече многу работи. Пред пандемијата дневно бањата ја посетуваа по 150 до 200 капачи. Дополнително и покрај скромните капацитети од 40 легла, на годишно ниво овде се регистрираа околу 3000 ноќевања. За поголема искористеност на потенцијалот во буџетот за наредната година, планирани се поголеми зафати за уредување на бањата.